Вистинска драма во длабочините на Охридското езеро. Полицијата извлече четири лица од Охрид и ги спаси од можна трагедија. Инцидентот се случил откако поради силниот ветар и брановите дошло до кршење на крмениот лист, пошто лицето кое управувало со пловилото изгубило контрола. Во текот на вчерашниот ден, имено во 19:30 часот, во езерската полиција во Охрид пријавено е дека неколку лица од пловен објект кој што бил во водите на Охридското езеро, на околу 2,5 километри од езерскиот брег, бараат помош. Веднаш по добивањето на пријавата, полициски службеници со службен глисер итно се упатиле кон посочената локација, каде се забележани четири лица на едрилица кои извикувале и барале помош. Полициските службеници ги превзеле сите неопходни мерки, лицата безбедно се пренесени во полициската станица кај каналот Студенчишта, а исто така безбедно е извлечена и едрилицата, на која поради лошите временски услови со силен ветар и бранови дошло до кршење на крмениот лист, пошто лицето кое ја управувало едрилицата изгубило контрола врз пловниот објект. Охриѓаните на едрилицата гласно барале помош. Како резултат на брзата интервенција на граничната полиција, спасените лица се извлечени без повреди, а ситуацијата е ставена под контрола. Езерската полиција во континуитет презема контролни и други активности со цел безбедноста на вода да биде на високо ниво, безбедноста на вода да биде стабилна и поволна и, се разбира, и ова лето да помине без несакани инциденти во езерските води. Од полицијата уште еднаш апелираат до сите граѓани и туристи да внимаваат при користење на пловните објекти и да ги следат временските услови, особено кога се работи за едрилици и други пловила без моторен погон. Нина Ритоновска, Сител телевизија.